По вчерашното обвинување на Општинската организација на Социјалдемократската младина Штип, денес прес одржаа директорката на Студентскиот дом „Браќа Миладиновци“ и Унијата на млади сили на ВМРО-ДПМНЕ. Директорката Павловска Даневска истакна дека во нејзиното осумгодишно работење на менаџерската позиција има направено многу за да ги подобри условите во домот. Исто така остварена е и долгогодишната потреба од возило за потребите на домот. За службеното возило исто можам да кажам дека сега за прв пат Државниот студентски дом „Браќа Миладиновци“ прави набавка од сопствени средства, за кои имаме голема потреба, бидејќи ние сме образовна институција која работи со малолетни деца, а имаме хитни случаеви од најразличен вид. Службеното возило, кое сега пред два дена е купено, е со согласност од Управниот одбор на домот, а и со согласност од министерот за образование, со спроведена тендерска постапка. Напоменувам дека досега го користев моето сопствено возило и возилата на вработените за потребите на домот. На денешната пресконференција на Унија на млади сили на ВМРО-ДПМНЕ Штип, по вчерашните изнесени невистини од страна на Социјалдемократската младина Штип, појаснија дека најголемиот чекор за штипските студенти и регионот е направен со отварањето на Државниот универзитет „Гоце Делчев“ пред осум години. Во однос на нападите за Студентскиот дом „Браќа Миладиновци“, во вчерашната изјава го советуваме господинот Милевски друг пат да не користи стари слики од пред реконструкцијата на домот, само за да стекне евтини политички поени, туку лично да го посети домот за студенти, а може да ја види и новата фитнес опрема која користат студентите.